Поздрав до сите, јас сум Љупчо ХД и денеска, и само денеска, јас, и само јас, да, само јас, се враќам на New City сервер. Добро, да. И поздрав сите, јас сум Љупчо ХД и денеска јас се враќам повторно на New City сервер. Значи, имаше едно као видео што го направив дека се откажувам New City сервер, бидејќи Вуди и Арч и никој кур не го болеше за мене, затоа што рпав и ништо. И немојте сега да мислите дека мене ми дадоа некој лидер или нешто ми дадоа, па јас се курчам, леле, леле, се врати, многу се добри сега. Не, па се лоши, но, shut the Згрешив. Тоа што може да видите, колеги, значи јас сум во МД болница, и тоа не требаше да го видите, ќе биде она денчато, ќе биде замаглен за да не се гледа тоа што ми го пиша, значи не е важно. Значи, денеска се враќам повторно на New City, продолжувам со снимањето на New City, со играњето на New City и сега со рпањето, затоа што сум четврти ранг МД, сега ќе идам пети и после ќе идам цело време така пети, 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 кај сите организации, за да видам дали админ петка па ќе види дали ќе ме теста, дали се бугна, добро. Дали ќе ме теста за едно лидерче скапано, па да видиме дали ќе успеам и со овој начин, а ако не успеам со овој начин, не знам што да кажам, зашто седев во приватна, рпав, џабе. Сега ќе почнам и тука да рпам, ако и ова џабе, ќе одам да се утепам. И друго, трето и четврта работа што сакам да ги кажам, како што кажа, првата работа што сакам да ви ја кажам, што ќе збориме на овој сервер е, во ова видео за серверот е тоа што се враќам. Причина, тоа што имав, се враќам поради тоа што ќе пробам вака да рпам и да дојдам до нешто. И тоа што на видеото имам 45 лајка и два дислајка, да им ебам мамите на тие што дислајкнува. И 20, 30 коментари, не знам што, да се враќам и тројца што да не се враќам, крв им ебам у пичка. И, what the fuck, не знам што правам. И да, 45 лајка за два дена, 365 прегледи више или не знам колку има прегледи, последен пат 365 прегледи имаше за два дена. Така да, уште осум сабскрајбери ми фалат во моментов за да стигнам до 600, на 600 сабскрајбери, 5 милиони giveaway иде на New City серверот. Така да, се надевам дека со ова видео ќе стигнеме бар до 600 сабскрајбери, тие осум ќе ги собереме одма и после да правиме еден giveaway. Така да, денеска тоа сакам да ви кажам дека се враќам, добро да не трчам веќе. До гледање, Тино Скриптер. И, значи, кажав тоа дека се враќам со рпањето, кажав дека пробувам да рпам и, мислам, не пробувам, знам да рпам, така да со Александар Груевски заедно ќе рпаме. Нема да избришам чат, затоа што ми пиша само, ајде да дојдам кај тебе, кај куќата да репнам, значи заедно дремеме на Skype и рпаме во приватна, во МД, па после ќе рпаме и на други места, заедно ќе одиме. И се што сакав да ви кажам е дека за видеото имаше 45 лајка, голема поддршка, се вративне, се продолжиме со рпање и имотот на крај да ви го покажам, ова клипче ќе биде кратко и многу зборам, ме боли уста више. Значи ова клипче ќе биде кратко затоа што во моментот гледате дека се наоѓам во луксузен стан, не е баш нешто луксузен ова, али така една. Сервер тоа ти е луксузен, така пишува. И да го начекав на бај ова за, ајде да не кажам колку пари е. Ова огромна зграда на бај беше овој стан, така да се посрав во среќа, еве го Александар 100% по колата го познав да ја земал. И како што гледате, овде ќе имам една кола по име Кловер, фул туне беше на бај, немаше вакви на серверот, беа на бај, два НРГ купов за онака, и уште една кола имам со да купам и оваа купив што немаше на сервер, оваа не може да се тунира, таа тунира фул. Ме боли колку сум ги земал, дали сум загубил или не. Хотрингер, најдобрата кола во игра. 202 крева, ќе ви покажам после дека толку е да не лажам. Тука стои на другари ми колата на Александар Груевски и тука сакам да ставам Ремингтон, која е најубавата кола според мене, ќе имате слика во моментот на екранот. Од Ремингтон, се надевам дека ќе ви се свиѓа вас колата, но не знам дали ставиле на Buy Remington, некој вика дека ставиле, некој вика дека не ставиле, немам појма, пишувам огласи, не можам да најдам. И уште да ви покажам дека колата толку брзо вози, зашто толку зборам, не знам. Само да направам нешто, да не ви смета гласот во позадина. Се надевам дека доволно се дерам и доволно ќе се слушам. Да, добро ми е наместен и микрофонот и се, шит, немам пари за нов микрофон и за некој што нема да шушти. Еви се мојата кола. Да, имаше неколку коли, повеќето коли, значи многу коли имаше, а некој викаат Remington имало три коли на Buy Remington. Абе, ако и сака една нека биде, ќе ја купам, 100 милиони, 100 милиони. И сега ќе ви покажам колку вози. Е, како што гледате, го качи на 203, дечки. Да, се шалам, значи, супер е, не може да се тунира, paint job има, спортска кола, 202 вози, 203 вози, 204 еднаш ми дегна, ама не знам шо и се случи. Така, на среќа 204. Предобра кола и нема што да кажам веќе. Мислам дека ви се свиѓаше клипчето. Ајде на ова клипче, ајде момци, ајде на ова клипче 30 лајка. Па добро, доста се 30, чим на тоа може не 45. Во моментот имате слика од друго клипче кој имаше 65 лајка, 1000 и нешто прегледи, исто на сам што беше на НЦ. Така да мислам дека на ова клипче можеме 30 лајка како и на сите други што има на 25. И се надевам дека ви се свиѓаше, ако ви се свиѓаше, Кико Скалето, what the fuck. Ајде, дечки, на помош, помагам одма. Добро, господине, ќе ти пишеме помош, после ќе те пцуеме малце. Ако гледаш клипчево, не ме банувај, те молам. И тоа беше се, ми лагира ми, корне компјутер немам добар, така да колку можам толку давам се од себе. Се гледаме во наредното клипче. Ај, чао.